Најмладиот колекционер на народни носи во државата имаше своја изложба во Штип. 17-годишниот Антонио Стојчевски пред Штипјани покажа десетина носии, од Скопска Црнагора, Овчеполе, Пијанец, Малешевија, Битолско поле и други. Прикажавме 10 комплети, моји лично, кои што ги имам собирано при мои лични теренски истражувања по целата градовите, од цела Македонија. Имам своја збирка од комплети, прикажав на претходните ревии 20 комплета, вчера на ревијата 10. Љубовта кон фолклорот и традицијата Стојчевски ја негова од својата 6-та година. Од цела Македонија тој купува традиционални носии од различни социјални статуси: женски, машки, невестински, секојдневни, детски. Сите тие се стари по повеќе децении, па Стојчевски сам ги враќа во живот. Не секогаш наоѓаме сочувани носи, значи некогаш наоѓаме растурени парчиња, некои стари, имам носи некои парчиња повеќе од 100 години што се стари, така да може некој да најдам и при лоша состојба. Истите ги кондензирам и реставрирам со оригинални парчиња како што се правеле некогаш. Освен носиите, синоќа во Штип ревијата беше збогатена и со изложба на традиционални инструменти. Се презентира повеќе инструменти како што се кавалот, гајдата, дудукот, односно сворче, познато кај народот, двојанката, ако не ја забравив, и гусла, односно кеман. Повозрасните луѓе ги препознаваат, некои од нив ги препознаваат македонските традиционални носи и инструменти, но кај младата популација тоа не е толку популарно и ние сакаме тоа да го популаризираме. Ревијата во Штип е во склоп на активност на Академијата Евроарт, чија цел е презентација и промоција на традиционалните македонски вредности.